Итно затворање на депониите Буково и Маутскер бара 20 граѓански организации, 5 местни заедници од Охрид и загрижени граѓани, сите здружени во групацијата Збогом Буково. Бараат Обштина Охрид и Обштините од Југозападниот Плански регион наитно да се договорат и вклучат во регионалниот систем за управување со отпадот, да се надминат сите административни бариери и да се отвори регионалната депонија во Новаци, со цел да се заштити здравјето на над 50.000 граѓани на Обштината. Итно да се покрие целото урбано и рурално подрачје со садови за целосна селекција на хартија, пластика, стакло и други корисни суровини, кои би ја намалиле запаливањето на депонијата. Потенцираат дека ситуацијата е загрижувачка, затоа што телото на депонијата е во запалена состојба, дополнето со површински пожар. Ситуацијата е ургентна веќе неколку години. Депонијата го труе целиот Охридски регион, како и делот од селските средини во Ресен. Затоа сметаме дека во меѓувреме треба да се воведе систем за селекција на отпад, дали на органски, дали на хартија, стакло, пластика за целата територија на општината, за во меѓувреме да се најде решение со постепено затворање на депонијата Буково, која што, за жал, веќе представува голема опасност за Охридскиот регион. Според препораките на УНЕСКО, депонијата Буково требаше да се затвори до 2020 година. Истата е ставена на листа од 25 приоритетни нестандардни депонии за затворање. И покрај плановите за изградба на една регионална според сите еколошки стандарди за југозападниот плански регион на кој припаѓа и Охрид се уште нема, а состојбата е алармантна, дополнуваат активистите. Перенју период сметаме на зголемување на бројот на поддржувачи на оваа иницијатива и се до конечниот резултат, односно затворање на депонијата во Буково заедно со депонијата Маутскер. Периодов состојбата ја влошуваат и дополнителните пожари кои се подпалуваат од собирачи на метални суровини, а по периметарот на депонијата нема ограда.